Да, не е ова проблем од капитализмот, туку од класното општество, јас би рекла, бидејќи капитализмот е след, нели, од повеќе системски промени, но патриархатот кога се појавува, кога се појавуваат класата, кога се појавува класното општество. И тогаш, значи, самата наша држава, самата држава, мислам, како конструкт, е формирана преку насилство, кога една класа врши насилство врз друга класа, така е формирана самата држава. И сега ние што очекуваме од тој систем кој што е врз насилство создаден? Ние учевме во средно и на факултет теории за создавањето на државата. Имаше, не знам, теорија дека луѓето во еден момент од животот се договориле дека власта ќе ја предадат на рацете на некој и тој демек ќе се грижи за добробитта и добросостојбата. Но има и друга теорија од Маркс, тоа е теоријата на силата, дека всушност државата настанала преку сила, преку насилен пат, не настанала преку договорна теорија. Така што мислам дека коренот е во самото тоа. Значи, треба да се вратиме илјадници години наназад, не само на капитализмот. Да, жените повеќе се соочуваат со насилство, но не е исклучиво женски проблем, е заеднички општествен проблем, каде што треба да партиципираат сите луѓе за решавање на проблемот, затоа што од гледање на проблемите, ова е на овај, ова е на онај, она на онај, ние останавме вака секој во својот као проблем да се занимава, а уствари еден е проблемот. Значи, промена на економскиот систем, од каде што произлегуваат сите овие негативни појави.